Воено-политичките конфликти и прогоните во родните земји се главните причини поради кои луѓето во изминатите неколку години се решаваат да ги напуштат своите домови и да избегаат во други земји. Податоците на меѓународните организации покажуваат дека изминатите 5 години бројот на бегалци во светот постојано расте и од година во година бележи нов рекорд. Според извештајот на Високиот комесаријат за бегалци на Обединетите нации, УНХЦР, во 2017 година биле регистрирани вкупно 68,5 милиони бегалци, што е за 3 милиони повеќе отколку во 2016 година. Меѓународните организации денеска го одбележуваат Светскиот ден на бегалците, на кој УНХЦР потсетува дека речиси 70 одсто од лицата кои бегаат преку граница потекнуваат само од пет земји: Сирија, Авганистан, Јужен Судан, Мјанмар и Сомалија. Повеќе од половина од овие мигранти се малолетни, а во голем дел од случаите станува збор за деца кои при бегањето се раздвоени од своите семејства и со неизвесното патување се оставени без родителска заштита. Податоците покажуваат дека многу голем дел од бегалците се прифатени и загрижени од држави кои имаат ниски или средни приходи по глава на жител, а не од побогати земји каде населението има високи приходи. Досега најмногу бегалци згрижила Турција, по што следат Пакистан, Уганда, Либан, Иран и Германија. Според меѓународните организации, загрижувачките растечки бројки за бројот на бегалци и внатрешно раселени лица во светот се аларм за богатите држави да покажат поголема хуманитарна одговорност кон овие лица. И Македонија ја почувствува бегалската сага изминативе 3 години, кога милиони бегалци од Северна Африка и Блискиот Исток се упатија преку така наречената бегалска рута кон Западна Европа. Најмалку 1 милион бегалци поминаа низ македонската територија во 2015 и 2016 година.